Комисијата за заразни болести уште денеска ќе разгледува состојбата со вирусот во Македонија, а веќе утре ќе треба да пресече како учениците ќе го почнат второто полугодие. Во опција се и онлайн настава, а и одложување на стартот на полугодието. Лекарите апелираат зимскиот распуст да се одложи за да се стабилизира состојбата со ковид. Децата дополнително ќе бидат причина за ширење или ќе бидат изложени на вирусот во оваа рана фаза од омикронот, чија преносливост е 5 пати поголема од таа на делта сојот, вели за Алфа доктор Мехмедовиќ. Па не се во прашање училиштата, меѓутоа училиштата може да бидат дополнително товар за тоа како се одвива епидемиолошката ситуација. Ние имавме среќа омикронот да го имаме во период кога беше училишниот распуст. Меѓутоа тоа не значи дека кога децата ќе се вратат на училиште дека ќе имаме истата состојба. Ние немавме можност да видиме дали додека беа отворени училиштата се шири омикрон варијантата. За Мехмедовиќ намерното заразување со омикрон ќе ја зголеми трансмисијата, а ако ширењето на вирусот стане уште подраматично, докторот гледа и зголемени хоспитализации. И ако се зголемат хоспитализациите, се оптеретува здравствениот систем. И не е само болничкиот капацитет кој што треба да го гледаме. Матичните лекари се преработени, имаат премногу работа, премногу пациенти кои што сега треба не само да ги диагностицираат како омикрон или како делта, ај нека биде како омикрон, меѓутоа имаат и пациенти кои што ги треба да ги следат после тоа. И не само кога ќе заврши болеста, некои од нив можеби ќе имаат и долготрajни последици од тоа, па ќе треба и тоа да биде дополнителен товар за нив. Така да ова е еден долгорочен проблем на оптеретување на здравствениот систем и затоа од аспект на тоа велам да го растегнеме периодот на прележување на болеста колку што е можно повеќе за да го растеретиме здравствениот систем. Мехмедовиќ информираше дека сериозни светски истражувања покажуваат дека како последица од вирусот се појавува дијабет кај млади луѓе. Дури 31% од младите под 18 години добиваат шеќерна болест. Според Мехмедовиќ, брзите антиковид тестови се лесен начин граѓаните да детектираат дали се позитивни или не на вирусот. Доколку брзиот тест е негативен, а се присутни симптомите на омикрон, најдобро е да се направи ПСР тест, смета Мехмедовиќ.